Компаниите се однесуваат неетички и тоа е причина што во Европа цените се зголемени за 11%, а кај нас за 46%, смета вице-премиерот Фатмир Битики. Тој вели дека разбираот и бизнес секторот работи за профит, но потенцира дека покрај профит постои етика и морал. Тој вели оти ке се обидат да докажат дали има евентуално договарање меѓу компаниите за зголемувањето на цените. Ако ги видите зголемувањето на цените заради инфлацијата на светските берзи, тие се една четвртина помали него што се во Македонија. Нешто се случува. Тоа не може да е нашата земја, да е уникатна, изолиран остров, кога е составен дел од цела Европа. Земете ги брзанските цени во Европска Унија, според податоците на ФАО, и ке ги видите индексот на промената на цени во одреден временски период. Ви велам, тоа е една четвртина помалку него што е тука. Ако храната е зголемена за 11% во Европска Унија, во берзанските цени, овде е зголемена за 46%. Извинете, ама тоа е неетично. Според него, необходно е зголемување на инспекцијските служби кои треба да се зајакнат со професионалци, што ќе бидат цело време на терен и ќе го следат однесувањето на компаниите, банките и во сите сегменти на обштеството. Кризно време не е компанијата таа која што треба да биде една од причините за да кризата биде уште поголема. И затоа овде повикот вчера беше јасен, конзистентен на тоа што цело време го правам. Отидов во Комисијата за заштита на конкурентност, разговарав со нив за да покренат иницијативи во неколку сектори, за да видат дали евентуално може да докажеме дека има договарање за тоа што се случи. Битики дополни дека многу често се зборува за можности на младите, а од друга страна се соочуваме со секакви неетички однесувања на кој било и затоа се поставува прашање како да се убедат дека се креираат нови можности.